Мислам дека не би требало да бидат во близи на училиште. Што е тоа, млади деца идат у казино, трошат, се растураат бракови? Децата се на искушение тука нонстоп. Станавме Лас Вегас на балконот, станавме црна точка. Вака предложените измени според нас се чисто популистичка мерка, која што во позадина има некоја сосема друга цел. Мислам дека сите деца во училиштата треба да имаат еден час во казино. Некој да им покаже како го изградил казиното, за што служи и кој заработува. Заштита на малолетниците, поголема контрола врз дејноста или бизнис интереси. Што се крие во позадина на законските измени за игрите на среќа? Во само прашај го анализираме решението кое предизвика бурни реакции. Од една страна е потребата да се внесат дополнителни правила на игра, зашто обложувалници и казина никнуваат на секој чекор како печурки по дошт. Од друга страна, измените повлекува најава за масовни протести и предупредување дека јадници луѓе може да останат без работа. Прва станица во само прашај ни општина Киселавода, а еве и зошто. Сончев јануарски ден во Скопска Киселавода. Убавото, но студено време ги извади учениците во дворот на основното училиште Кирил Печинович. Родители, баби и дедовци побрзаа да ги земат дома по завршената настава. Она што го гледаме на секој чекор во Скопје, го има и таму. Во непосредна близина на училиштето се наоѓаат казино и спортска обложувалница. Се наоѓаме во Скопска Киселавода пред училиштето Кирил Печинович. На само 50 метри до ова основно училиште се наоѓаат казино и обложувалница. Во непосредна близина се наоѓа и средното училиште Васил Антевски Дрен, каде што се наоѓаат повеќе обложувалници. Со новите законски измени, овие објекти ќе мора да се дислоцираат. Поголемиот дел од граѓаните се противат казина и обложувалници да има веднаш до училишта. Стравуваат дека тоа може да ги доведе во опасност нивните деца. Сметаат дека е потребно ваквите објекти да бидат оддалечени од школите и да се дислоцираат на периферијата на градовите. Не е во ред, мислам, би требало да бидат поодалечени и на непрометни места. Има законски измени кои што предвидуваат вакви објекти да бидат на најмалку 500 метри од училиште. Што мислите, дали е тоа доволно? Не е доволно, мислам и повеќе од 500 метри би требало. Кај што не можат ученици да појдат. Мислам дека не е во ред. Уопште не е нормално. Треба далеко од градо да бидат ова. Или треба да се затворат. Што е тоа, млади деца идат у казино, трошат, се растураат бракови. Не треба да бидат во близина на деца, меѓутоа многу и други фактори влијаат на целата ситуација што се лоцирани, ајде да речеме, во близина на училиште и на други институции кои што се од едукативен карактер. Што е решението, дислокација или? Па немам коментар конкретно дали треба да се дислоцира или не, па што многу други работи зависат од тоа. Покрај иднината на децата и иднината на тие вработени, да речеме, што работат таму, веројатно и нивните деца се школуваат во тоа училиште што е во близина. Така да грубо би било или лошо да кажам дека треба или не треба да се дислоцираат. Децата се на искушение тука нонстоп. Тука ја кажа сум одма, прозор ги гледам. Нонстоп се тука. Тој закон изгледа нема да се применува, нема ни да биде, само ќе остане на хартија. За мене не е нормално. Ни едно казино, нити обложувалница, ништо. Подалеку од учениците. Нека се дислоцира, има на повеќе места вака, не е само тука. На повеќе места низ градов има исто, кај што е училиште и ова се случува. Са не знам децава колку го забележуваат, дали ги знаат тие објекти, ама во секој случај не е во ред. Психолози предупредуваат дека лесната достапност на ваквите објекти може да создаде зависност кај децата, бидејќи народната мудрост вели, чивијата може лесно да влезе. Затоа е потребно да се превенира уште од најмалинозе. Еве ова баш забрана, законски немаат право дека не станат полнолетни, е нешто што може би ќе им остане како некој неостварен сон. А ако имам 18 или не знам дали после 16, колку е тоа законски, епа ќе одам тогаш, тогаш ќе се чувствувам возрасен и голем и тогаш имам право. Така да тоа не е решение. А мислам дека
сите деца во училиштата треба да имаат еден час во казино. Некој да им покаже како го изградил казиното, за што служи и кој заработува. Не дека некој ќе влезе денска, ќе остави стотка, ама од таа стотка не е решението. Она ќе влезе утре, па после ќе бидат илјадарка, па потоа ќе биде уште повеќе. Значи тоа си оди како лавина. И мислам дека на тој начин што децата ќе бидат запознаени, што се случува во казината, кој ги гради казината и кој заработува во казината, сигурно не заработуваат тие што даѓаат да се коцкаат. Заработува оне што ги направил. Затоа и ги направил. И тоа е толку логично и реално. И јас се сложувам со тоа. Некој си прави нешто за да си заработи пари. Од каде им идеја на тие што дошле таму, дека ќе можат да му ги земат парите, дека што ќе бидат попаметни од тој што ги направил казината, од тој што ги донесол машините? Сигурно не е, затоа што тие се направени за да собственикот заработи. Мислам дека тоа треба да им се објасни на децата. Игрите на среќа низ годините прерасна во индустрија во која што се вртат многу пари и која што може да им парира и на најпрофитабилните сектори. Сепак, тоа не смее да се прави на грбот на младите. Државата бара објектите за приредување игри на среќа да бидат оддалечени најмалку 500 метра од училиштата и да се воведе поголема контрола на тоа кој се може да се јави како приредувач на игри на среќа. Ова се однесува на луѓето чии што имиња се јавуваат во собственичката структура на друштвата за да се спречат потенцијални злоупотреби. Министерството за финансии за само прашај ги објаснува мотивите за носењето на законските измени. Целта на измените и дополнувањата на законот за игри на среќа е хармонизација на домашното со европското законодавство. И пред се, заштита на малолетната популација од несоодветни навики за нивната возраст. Од тука и определбата за оддалечување на деловните простории во кои се организираат игри на среќа на најмалку 500 метра од образовните институции. Дополнително, заради заштита на малолетната популација, се прави и усогласување со препораката на Европската комисија од 14 јули 2014 за принципите за заштита на потрошувачите и играчите на услугите за онлайн коцкање и за спречување на малолетници од коцкање преку интернет. Здружението Антикоцкање, кои со години бара дислокација на ваквите објекти во измените, гледа чекор напред, но според нив треба да се оди уште поригорозно. Ова состојба е алармантна, така што неслучајно ми е секогаш велиме дека станавме Лас Вегас на балконот, станавме црна точка на овој терен, станавме терен кај што више не се знае кој со кого се коцка. После некое време, после долго време, значи се работи за едно скоро 7 години, еден предлог закон што треба да се усвои се набргу, иако тој закон не ги исполнува барањата на движењето антикоцкање, меѓутоа пак ми е, ипак ми е како движење антикоцкање, се го поздравуваме овој предлог. Тој предлог, најверојатно вие знаете, се работи за 500 метри од две институции, односно од образовни центри, основно и средно образование. Меѓутоа, тој предлог не ги исполнува нашите барања, не ги исполнува потребите на овој граѓанин на Македонија, бидејќи ми е и порано, секогаш сме рекле дека и нашето единствено барање е 3 километри надвор од населени места и поголем број на институции. Во овој случај се работи за две институции. Сега да не се сватиме погрешно, ми го поздравуваме, бидејќи се работи за прв чекор, чекор што ни дава надеж дека нешто ќе биде. Меѓутоа, институциите и далечината помеѓу овие е многу мала, мал број на институции, што е жалосно, се работи само за две институции и тука не се вметнати и верски објекти. Се зборуваше за 5000, 6000 вработени, е сега стигнавме до 10000 вработени, па сега се зголемува на 54000. Меѓутоа, треба да ги подсетиме тие и сите околу нив, дека се работи за дислокација. Движењето антикоцкање бара дислокација
и со тие објекти ќе се дислоцират, мислам, со објектите ќе идат и сите вработени. Ние ги сваќаме тие вработени дека работат за екзистенција семејна, меѓутоа ипак со дислокација, со спростирање на тие објекти и тие ќе идат, како што е решено во земјите на регионот, како што е Албанија или Косово. Тие што биле вработени со сито или тамо и фактички се случи и затварање на тие објекти, вработените се вработени во, на други места, на други институции кои што работат. Приредувачите на игри на среќа стравуваат дека измените ќе стават катанец на нивните бизниси. Тие ги нудат следниве аргументи. Над 10.000 вработени во оваа дејност ќе бидат без работа. Државниот буџет на годишно ниво ќе остане покус за 280 милиони евра, но предупредуваат дека ќе се потикне и приредување игри на среќа на црно. А Македонија со детонатор веќе има лошо искуство. Приредувачите бараат да се седне на маса и да се најде взаемно прифатливо решение, иако имаат забелешки за процедурата која што се тера во собрание. Во однос на вработените, бројката се движи од некаде околу 10.000 вработени. Станува збор за сектор кој што индиректно подпомага во 54 до 100.000 други работни места кои што се поврзани со оваа индустрија, кои што со вака скандалозните и противуставни измени исто ќе трпат на економски план негативни последици по однос на понатамошното функционирање. Опасноста е голема и тоа не збориме без факти. Такви примери имавме и во минатото, и тоа имавме акција детонатор, каде што беа запленети повеќе од 2000 апарати за игри на среќа на црно. Исто имавме и подолготраен пример, меѓутоа од минатото, каде што во 90-тите години во секоја кафетерија и во секоја гаража имаше автомат апарати и се играа овие игри на црно. Ваквиот начин на, да кажам, буткање на еден закон, составање на епитет со европско знаме, со скратени постапки, еве сега имавме и во Комисијата за европски прашања во собранието, каде што требаше да се разгледува овој предлог закон и каде што беа доставени голем број на амандмани, истата на еден начин со калкулации беше прекинувана, продолжувана, не беа доразгледани сите амандмани како би се донело нели едно законски издржано решение за предлог измените. Владата ги донесе предлог измените уште во февруари 2023. А жестоката дебата продолжи цела година потоа, иако и претходно имаше многу превирања. Документот на кој што се подпишани министерот и заменикот за финансии Бесими Николовски има европско знаменце, што значеше дека дебатата наместо во матичната комисија се пресели во комисијата за европски прашања. Таму власти и опозицијата ги вкрстија копијата. ВМРО ДПМН обвини дека се прави простор за фирми блиски до власта и дуи да го преземат бизнисот. Од друга страна, власта тврдеше дека ВМРО ДПМН наместо граѓаните ги слуша приредувачите на игри на среќа. Зашто ги лажете граѓаните дека ќе го дистанцирате коцкањето кога им дозволувате на учениците да го внесат во училиштата преку онлайн можност за да се коцкаат? Зашто не им кажете на граѓаните дека нема да биде само онлайн бетинг од страна на надпревари, туку и сите други лотариски производи кои што ги регулира сега државната лотарија ќе ги либерализирате на пазарот? Зашто не им кажете на граѓаните кои се тие компании кои што ги имаат добиени овие лиценции и кои се во управните и надзорните одбори? Се намалува од 500 на 250 метри дистанцата од училиште. Ваков аманман доставиле тие од ВМРО ДПМНЕ. Дистанцата од 500 метри е многу голема и се да ја намалиме. И јас велам друга. И ајде, според вашата логика, да ги отвориме казината и во основните и средните училишта. За овие прашања треба да му одговорите на јавноста. Тоа што не сте свикале повеќе од 3 години комисија, кога се дискутира за игрите на среќа, не истакнување, не отворање на седница, е направено по барање на казината. Овие амандмани кои сте ги доставиле, 10, се направени со барање на казината.
Колку и да звучи парадоксално, има една нишка што ги поврзува ставовите на движењето антикоцкање и на приредувачите на игри на среќа. И едните и другите не гледаат логика во тоа, паралелно со законските измени, Државната лотарија да распише јавен повик за избор на тројца приредувачи на игри на среќа преку интернет за заедничко вложување. Невладините прашуваат како тоа ќе исполни целта за поголема заштита на малолетниците, кога секој преку мобилен телефон ќе може да пристапи до нив. Од друга страна, домашните приредувачи на игри на среќа, па и опозицијата, се посомневаа во позадински игри за преземање на колачот. Проблемот е ако се има во поглед инфраструктурата на нашите градови и оддалеченоста од основни и од средни училишта ги одвојува овие деловни простори кај што се приредуваат игри на среќа во надворешните делови на градовите. По однос на вака предложените измени, според нас, се чисто популистичка мерка, која што во позадина има некоја сосема друга цел, од причина што во исто време се наведува дистанца од 500 метри, а во позадина се донесуваат одредби законски за овозможување на онлайн игри на среќа, кои што се лесно достапни од секој мобилен и статичен уред, и секој, дали е полнолетен или малолетен во тој случај, играч ке може овие да ги користи овие онлайн игри на среќа. Мие сакаме да се сватиме стварно сериозно. Мие кога викаме дека мие сме против коцкање, се работи и за физичко и за онлайн коцкање. И не случајно, ако вака го гледаме ситуацијата и овој период што ние стварно добро го знаеме и добро сме го анализирале, испаѓа дека ние сме коцкарска држава. Меѓутоа, за жал, не од нас како народ, како граѓанин, туку од тие што ги носат овие закони. Значи, и едното и другото е коцкање, е многу ризично за овој народ, за овој напатен народ, и што е лошо. Лошото е што се дава или се покажува среќа каде што стварно нема среќа. Среќа има само тој што нема да игра ни едно ни друго. Како расте сиромаштијата, така расте и бројот на коцкарници. Психолозите укажуваат дека луѓето кои западнале во тешка ситуација во светлечките реклами за ваквите објекти гледаат спас во некој имагинарен свет што преку ноќ може да понуди решение. Ветувањата за джекпот, лесна заработка за милионер звучат примамливо кога животот станува тежок. Како сиромаштијата расте, расте и бројот на коцкарници. Зашто се повеќе има луѓе кои не можеки да си ги задоволат себе си, на своето семејство, потребите, односно материјално, да обезведат се што треба. Скапотијата е се поголема, можностите се помали. Сонуваат, супер би било да ми падне една седмица, нели, или да ми падне еден джекпот, или било што, од тие игри на среќа, да се опоравам, па ќе одам, па ќе го однесам децата таму, па ќе ги пратам, па ја и жена ми, или јас нешто ќе си направам. Тогаш ќе си го реновирам станот. Значи, така ги спојува, нели, коцкарницава со новите на луѓево, со нешто што еве нуди да се реализира тој сон. Луѓето кои доаѓаат во коцкарница доброволно се откажуваат од реалноста. Знаат дека тоа не е реално, знаат дека не чини, знаат дека можеби ќе влезат во долгови, све знаат. Ама желбата да се поминат убаво, да доживеат некоја возбуда е многу поголема. И кога станува тоа навика, па уште, па потоа ќе изгубат, па ќе земат заем, па сега ќе бркаат да го фатат заемот, да го вратат. Па потоа ќе го вратат, можеби некако, ама не знаат како. Па следниот ќе биде уште поголем заем. Затоа што сум слушнала луѓе кои одат во коцкарници, кои ќе добијат, да, ќе добијат некоја голема сума, ама ќе ја изгуби сета таа голема сума. Нема ништо да оди да си го реновира купатилото, него одново ќе ја вложи, затоа што ќе брка уште нешто поголемо. И тоа влегуваат во еден круг во кој што се повеќе се осиромашува, затоа што почнуваат да се заложуваат злато или што кој што има, почнуваат да се продаваат и почнува да пати целото семејство, зашто се земаат кредити, големи долгови од лихвари, и тоа оди до бескрај. Аргументите кои што се во позадина
како оправдување за вака скандалозните и противуставни предлог измени е тоа дека малолетниците стекнуваат зависност од гледање на излози на автомат клубовите и спортските обложувалници, нивната лесна достапност, кое што во целост се коси со фактите кои што ги имаме на наша страна. Од причина што за влез во било кој автомат клуб или во спортска обложувалница е морално да се приложи лична карта. За секоја исплата на добивка, дали во автомат клуб, дали во спортска обложувалница, вие мора да доставите лична карта. Со таа лична карта не може да се злоупотреби од причина да се замоли некој полнолетен граѓанин да може да се извади добивката, бидејќи со тоа приложување на лична карта вие се внесувате во управата за јавни приходи како добитник на награда, кој што во иднина представува и обврска да на крајот на годината вие сте должни да поднесете и даночна пријава и да го искажете вашата добивка која што била на годишно ниво. Во однос на зависноста се поставува и прашањето на секоја автобуска постројка, на секој автобус во моментов се рекламираат алкохолни пијалоци, цигари и други производи кои што се забранети за малолетната популација. Дали и тоа значи дека и тие треба да се укинат и да се одвојат од средните и основни училишта? Исто така, во близина на секое основно и средно училиште имате кафани каде што се служи алкохол, имате тобака каде што се продаваат цигари и алкохол. Истото така да овие оправдувања за донесување на вакви измени се во целост неиздржани и неподкрепени со факти и докази. Европското знаменце на законските измени донесе и една необична реакција од сега веќе поранешниот австријски амбасадор Георг Вуцас. Земја од каде што доаѓаат едни од најголемите приредувачи на игри на среќа кај нас. Тој укажа на несоодветна употреба на европското знаменце, ама и покрај на прашање за уставноста на измените. Ова пак за Сдруженијето Антикоцкање значеше дополнително вклучување на алармот. Сварно се работи за големи интереси. Едно. Второ. Капиталот е странски. Ова секоја сме го велели и пак ќе го кажеме дека странски капитал, било тоа да е физички, а уште и полошо и онлайн коцкање, бидејќи не знаеме кој каде се коцка, затоа пред малку спомнав. За жал и за несреќа можем да речем дека поддршка им дадува и амбасадори кои се во нашата држава, односно во моментот сега не се, бидејќи се повлечени, отворена поддршка. Ова покажува дека колку е голем тој бизнис, колку е голем тој интерес и колку е голем интересот на тие австријски или други фирми што се овде кај нас. По секоја цена ќе треба да се воведе ред. Не дека закон не постоело до сега, и ова е многу битно, треба да се знае, дека закон постоело, меѓутоа ќе треба да се практикува тој закон. Само еден мал пример ќе дадеме. Ако Тетово има 200.000 становници, да речеме, Австрија има 1.800.000. Знаете колку казина има тамо? Само една казина. Во рурални средини може да има, меѓутоа во град само едно казино има. Швајцарија, цела Швајцарија има 15 казина. Грчка 3 казина има. Сега ако фактички да влеземе да анализираме која држава да ја земе, сигурно е многу подобра и има и подобар ред него што е Македонија. Ако Швајцарија има 15 казина, цела Швајцарија, само Тетово, само центарот на градот, центарот само има 12 казина, минимум 12 казина. Ако го има толку казина, има и полни раце работа за психолозите и психијатрите. Може да се помогне, особено тоа е една семена терапија во која ќе бидат вклучени и останатите членови на семејството, зашто тој што е зависникот од коцкање, но е сам единствен, да кажам, виновен за ситуацијата. Некаде на почетокот некој го поддржал, можеби нешто, динамиката во семејството што се случува. Значи нешто ја поддржува таа зависност. Можеби сигурно не е свесно, нели, не направиле план како да го остварат сето тоа, ама некоја динамика, нешто се дешава таму.
Зашто он има потреба да избега? Дали е тоа карактеристика на личноста, или да не можеш да ги доносиш сите товари што ги донесуваш животот, или е нешто кое што и самото семе со самата динамика поддржува дека ке може он да отиде таму и да си најде задоволство. Во само прашање правиме куса анализа на законските измени за игрите на среќа. Клучната новина е што ваквите објекти не смеат да бидат поблиску од 500 метри до училишта. Со цел заштита на младата популација од лоши и несоодветни навики за нивната возраст, се предлага деловните простори, односно уплатно исплатните места во кои се приредуваат игрите на среќа, да бидат оддалечени не помалку од 500 метри од основни и средни училишта. Стои во законските измени. Владата наведува дека учеството во игра на среќа представува влегување во облигационен однос, а бидејќи малолетниците не се деловно способни, потребно е ваквите објекти да бидат оддалечени од училиштата најмалку 500 метри. Ако во просторијата каде што се приредуваат игри на среќа се утврди присуство на малолетник, објектот се затвора на еден месец. Но фирмите ќе платјаат и повеќе пари. Сега со една лиценца за обложувалница може да се отворат неограничен број уплатни исплатни места, а со една лиценца за автомат клуб да се отворат неограничен број деловни простории без да се плати некаков надоместок. Лиценците чинат од 600.000 евра за казино, 105.000 евра за обложувалница, до 78.750 евра за апарат клубови и се издаваат за период од 6 години. Државата сега ги менува правилата на игра преку поскапување на лиценците. За обложувалница од 105.000 на 200.000 евра за 25 уплатно-исплатни места. За секое следно уплатно-исплатно место на 25-тото, приредувачот плаќа надоместок во износ од 10.000 евра. Се зголемува и надоместокот за лиценца за автомат клуб на 100.000 евра. Лиценцата се однесува за 3 деловни простории и се воведува надоместок во износ од 30.000 евра. Интересно е што владата во предложените законски измени практично сугерира дека досега имало злоупотреби со посебната давачка од 20%, која се плаќа на разликата на уплатата и исплатата на месечно ниво. Ова значи дека ако во одреден месец е остварена загуба, тоа нема да се плати, па има сомнеш дека се прикривале податоци. Такви малверзации ниту има, ниту може да има од причина што секој автомат клуб, секој казино и секој спортска обложувалница е поврзана 24/7 со управата за јавни приходи. И тоа е некоја регулатива која што има во многу мал број на земји, зборам на европско ниво, а да не кажам на светско. Па од тие причини, комплетно управата за јавни приходи, во тој случај државата, има целосен увид во однос на работењето на приредувачите на игри на среќа. Така да во ниједен случај не може да станува збор за било какви малверзации во однос на уплати, на исплати и во однос на затајување на некои даноци. Власта сака да ја зајакне контролата на тоа кој се може да добие лиценца, да се обезбедат повеќе докази за соработниците и судружниците на друштвото, што ќе ги организира овие игри и да се стави поголем ред во издавањето на лиценците. Ќе се цени нивната репутација, како и репутацијата на секој нов содружник кој сака да влезе во друштвото кое има лиценца. Ако на некое трговско друштво му се одземе лиценцата, тоа не може да поднесе барање за добивање нова последните 3 години. Се предлага една фирма со иста главнина и со една лиценца да може да приредува само еден вид игра на среќа. Во продолжение на само прашај, гледаме неколку факти и податоци поврзани со игрите на среќа.
До следното издание на Само прашај, останете во добро здравје.